Започна откупот на тутунот. Прв вагите ги стави во функција Прилепскиот тутунски комбинат. Тутунарите се задоволни од проценката за квалитетот на овогодишниот род, но не и од откупната цена од 420 денари за килограм предаден тутун од прва класа. Би препорачал да се покачи, што е најреално. Давачките се преголеми. Со деца мали се мачиме, што се вика, фамилијата, со фамилијата. Се знае тутунот како се работи. Според вас, која цена? Испод 600 да не биде. На ова скапотија, реално кажано. Околу цениве би требало да биде малце повисоко, бидејќи има трошкови големи. Од Која е реалната цена според вас? Па јас мислам некаде околу 600 денари. Прва класа да биде. Сојузот на земјоделските здруженија со поддршка за тутунарите и нивното барање откупната цена да биде 600 денари. Велат, преговорите со надлежните се во тек. Со идентичен став се и од Националната земјоделска мрежа. Покрај тоа што е почнат откупот, значи ние сѐ уште сме во преговори со компаниите и бараме поткревање на цената. Меѓутоа, ти викам, до завршувањето на нашите барања нема да престанат за поткревање на цената. Многу пати сме досега истакнале и остануваме на ставот дека просечна откупна цена од 600 денара може да оствари колку толку ликвидно производство. Тоа го темелиме на тоа што имаме зголемени производни трошоци, имаме, значи, животен стандард покачен, така да сега ако, како што се цене по класи, ако остане тоа да се цене по правилникот за класи, тутунот де факто ќе биде, значи, многу поевтин за разлика од минатогодишната откупна цена. Од друга страна, од Сојузот подвлекоа дека за првиот ден од откупот на тутунот се задоволни од начинот на прием и реална проценка на квалитетот на предадените количества тутун. Очекувам дека и останатите компании ќе го пратат овој начин на откупување, ради тоа што, еве, како што гледам, видовте и самите, тутун квалитетниот оди во прва класа, сѐ што е влажноста што е до 18-19% нема одбитоци, значи влажниот тутун нема да се купува. Сушата е еден од главните причини зошто годинава тутунарите песимистички гледаат на вкупната количина на родот. Се очекуваат 26.000 тони, но поради неповолните временски прилики, реколтата може да тежи најмногу до 22.000 тони, сметаат од Националната земјоделска мрежа. Откупот ќе трае до 28 февруари идната година.